Ово што е во моите раци се домати. Од разговорот со потрошувачите велат дека денеска доматите се пристапни, односно цената нивна е пристапна. Да, да, 100 динара, краставици 35 динара. Се е иста цена, 50 денара. 50 денара краставици, пипер, 100 денара, што сакаш. Да, да, има. Има, има. И краставичките не скапи. 40, 50, 60 динара. Нека да купат. 100 динара. Ќе ги прашаме и пазарџиите дали се согласуваат со потрошувачите. Да, реална цена и за нас и за купувачите. Поголем дел од оние кои што разговаравме додека да дојдеме до тука, ни рекоа дека денеска доматите се 100 денари, односно дека се пристапни. Што е причината? Па мислам дека причината е многу јасна. Веќе излезе нашето производство. Овие патлиџани се сите произведени во Хамзал и Струмица, така да немаме сега увоз. Освен оние што велат дека денешниот пазарен ден е релативно ефтин и пристапен за домашниот буџет, има и овакви размислувања. Скап е. Што е скапо? И пипер и патлиџани, се е скапо. За тие помалку што зимат плати, и младите и старите, за ние е скапо. Тие што зимат повеќе, мислам, плати, за ние е супер. Ова се цените на зеленчукот денеска на Штипскиот првомајски пазарен ден. Розовиот патлиџан е 140, краставичката е 50 денари, пиперот е 130 денари, зелката 20 денари од парче.